можем да кажем дека ние професионалните спортисти сме научени да бидеме во карантин, но оној спортскиот, бидејќи кога се подготвувам за некој надпар, јас 2-3 месеци буквално се изолирам од се, само мислам на тренинзите и на надпревари, така што ево ова ситуација не ми паѓа толку тешко за разлика од некои други нормални луѓе, но ете, навистина е како што кажав и тешко. Јас мојот ден го поминувам онака претставам како и сите други спортисти, пред се го обалувам мојот тренинг еднаш кога два пати во денот имам физичка активност, бидејќи во овој момент е многу битно да не застанеме ние спортисти и да одржуваме формата на едно нормално ниво за потоа кога ќе заврши оваа ситуација да можеме полесно да влеземе во ритм во тренажниот процес. Освен тоа што обалувам мојата физичка активност, наоѓам начини како побрзо да мине денот. Пред се читам некоја добра книга, гледам некои серии, играм и PlayStation за анимација и спортски игри, така што можам да кажам дека не ми е многу тешко оваа ситуација, бидејќи јас сум и претходно навикнат на еден карантин или една изолација.